Оценките од екстерното не смеат да влијат на успехот, ова го порачаа на денешниот протест средношколците од Струмица. Младите едногласно против новите реформи кои според нив биле на штета на образованието. Не ги удостоивте ниту нашите наставници, не сакате да не удостоите ни нас, но да ви речеме нешто. Распаливте оган кој не сте способни да го изгаснете. Нашата борба започна поради екстерното тестирање. Продолжи поради новиот концепт на државна матура, кој јасно и децидно ги отфрливме. А зошто? Зарем е потребно да ви се даде објаснување? Доколку истото ви е потребно, се сомневам дека позицијата која толку гордо ја чувате ви припаѓа токму вам. Затоа со ученици, наставници и родители, да ја извојуваме оваа борба до крај, за нас, за генерациите кои следат и самото образование. Едно од барањата на средношколците е укинување на математиката на државната матура. Велат дека протестите ги организирале слободно и без притисоци, а имале поддршка и од професорите. Новите реформи што ги донесе Министерството за образование на нас како ученици не представуваат проблем. Со цел излеговме на протест, ние сме само еден мал дел. Во цела Македонија се одржуваат протести. Бидејќи сме јазично и ние учиме јазици, а не математика. Имате ли поддршка од професорскиот? Да, имам, од сите професори. Со смели и духовити транспаренти, учениците парадираа низ улиците во централното градско подрачје. Ова е вториот протест на струмичките средношколци. Првиот кој што го организираа пред еден месец имаше значително помал одзив. Поборката тргна од гимназијата Јане Сандански, а заврши во големиот градски парк.